Пропагандата е форма на комуникација што користи вистините или лажни информации за да влијае и да манипулира со мислењето, емоциите и однесувањето на луѓето. Целта на пропагандата е да ги обликува јавната перцепција и однесувањето на луѓето во корист на одредена идеологија, кауза или политичка агенда. Пропагандата често се подпира на емоциите, како што се страв или омраза, патриотизам или емпатија, за да предизвика силна реакција. Пропагандата има тенденција да ги поедноставува сложените прашања и користи стереотипи за да пренесе пораки што ја предизвикуваат посакуваната реакција кај луѓето. Информациите што се пренесуваат во пропагандата се селективни за да се постигне целосна поддршка на целта, идеологијата или каузата.